Во демократскиот систем секој од нас има еднаков глас. Додека пак во авторитарните системи и кај диктатурите тоа не е случај. Оттаму и потребата секој од нас да го искористи ова право, да се изјасни на демократските избори, право кое е еднакво, бидејќи сите ние, без оглед на политичката провиненција, на етничкото потекло или на социоекономскиот статус, имаме еднакво право да бираме и да избираме. Демократијата е еден систем со максимални слободи. Говорам за вистинската демократија, не за онаа демократија која одредени, да кажам, искуства говорат дека може да се зароби, злоупотреби. Јас дури за 6 до 8 години од сега ја гледам како полноправна членка на Европската Унија. Ова најмногу од причина што јас лично, практично од моите студентски денови, сум го сметал овој процес на интеграција со Европската Унија како граѓанска кауза. Најмногу поради тоа што големите граѓански теми се обединети, да речам, во овој процес на пристапување во Европската Унија, како што е владењето на правото, потоа заштитата на човековата околина, справувањето со социјалните нееднаквости, може би најзначајното е борбата да се сочуваат и да се унапредуваат човековите права и слободи. Преку квалитетно организиран изборен процес, со активно учество на сите субјекти и активен одзив на избирачите, и при тоа мирно одвивање на изборите, не само што го зголемуваме угледот на државата, туку докажуваме на некој начин дека Република Северна Македонија е вистинска демократија.